Simbolično polivanje na lozata со вино и ракија за богат род и молба за заштита од град и суша. Лозарите и годинава го направија адетот. Го закроија лозијето во чест на христијанскиот празник Свети Трифун, кој според верувањето е заштитник на лозовите насади и земиштето што се обработува. Господ милостивен, еве и денес се собравме да го одбележиме денот на вино, денот на љубовта. Секоја година традиционално одбележуваме и закројуваме нашето лозе. Господ дава повеќе род, дава повеќе здравје, повеќе късмет. Еве се собран со сите пријатели за кои ни помагат за цело време после нас да продолжат традицијата и нашите внуци. На закројувањето на лозијата присуствуваа голем број верници и гости, лозари и овоштари од Кочани, на кои им беше доделено и погача за здравје. По традиционалното закројување се почестија со богата трпеза, а на здравија со чашка ракија и вино.